Добро вечер и добре дојдовте во новата епизода на Седмица. Како сте ми? Се надевам дека сте добри. Еве прогнозава е дека времево после студена недела конечно од утре ќе се подобри. Ќе имаме повеќе сонце, ќе се кренат температурите, денот е подолг, така што ќе можеме малку повеќе да уживаме во пролета. Само не дај Боже да ни се случи ваква тешка недела како што е ова што измина, затоа што стресот беше преголем. Речиси секојдневно слушавме за понекое убиство. Син ја заклал мајката, син губил собствениот татко, пронајдено обезглавено тело, а најстрашно од се беше судскиот процес против насилниот сопруг на Ивана и таткото на малата Катја, Стојанче. Да бидам искрен, воопшто не сакав да зборувам на оваа тема. Доволно така наречени експерти си изнаслушавте деновиве, така што било што да кажам на оваа тема само ќе се изгуби во вревата на сите други. Посебно на оние така наречени инфлуенсери, но и дел од новинарите кои се многу гласни по социјалните мрежи. Но морам повторно да прашам. Една работа. Прашање кое го имам поставено и кога почна судскиот процес. Зошто побогу детето? Зошто морало да се земе еден невин детски живот? Еве судењето не ни даде одговор на ова прашање. Какви да биле односите им меѓу мајката и таткото, а гледаме биле доста комплицирани. Каков и да бил монструмот кон сопругата, колку и да трпела таа тортура, зошто детето? Предпоставам дека нечија одлука да си го земе животот е комплексна, тешка, промислена, а можеби импулсна, донесена во тешка емоционална состојба, на безизлез, без многу размислување некогаш. Не знам, не сум експерт, но тоа повторно не ми дава одговор зошто девојчето. Не можам ни да замислам какви трауми, што се не му се вртело во главата на тоа детенце кога гледало како таткото ја тепа и малтретира мајката. Но дали е тоа причина да биде земено од овој свет? Дете од 6 години не може да донесе таква одлука. Во случајов, очигледно одлуката во нејзино име ја донело мајка ѝ. Така што судете ме колку сакате, хейтејте ме, но не можеме да зборуваме за две самоубиства. И не може некој да ме убеди дека постои било каква причина да се одземе детски живот. Едноставно не постои. Колку и да е тешко, колку и да се има трауми, колку се да изгледа безизлезно, станува збор за дете. Точка. И не обвинува мајката. Само Господ знае во каква тешка состојба била. Да, сопругот и татко, насилникот, монструмот кој го направил животот неподнослив на мајката и детето, треба и дај Боже да скапа во затвор. И не само да скапа, туку таму да му се врати дупло се што правел досега. Мир да не види. Но зошто детето? Реков, не сакам многу да зборувам на оваа тема, посебно не сега, откако се изнаслушав и значитав еден тон глупост. Побогу, сите стана експерти. Не се, толку на оваа тема. Инаку, како што реков, имавме прилично тешка недела. Освен црната хроника, имавме и многу други теми кои ни го земаат целосно вниманието во овие студени денови. Но сепак не беше се така црно. И не зборувам за полетувањето на човекот кон месечината, туку за едно друго летање. Летање од функции. Советот на јавни обвинители едногласно, одбивајќи ја иницијативата на обвинителката Ленче Ристоска, во која тврдеше дека е изложена на политички притисоци и влијанија преку изјави на премиерот Христијан Мицкоски, одлучи дека премиерот во изјавите не ја нарушил нејзината самостојност, затоа што не ја споменал со име и презиме кога кажал медиокритет. Во иницијативата која ја достави Ристоска до Советот на јавни обвинители, тврдеше дека притисоците и влијанијата се поради нејзината работа во одредени предмети. Председателот на Советот на јавни обвинители, Башким Бесими, вели дека по проверките било заклучено дека изнесените наводи не се доволно конкретизирани за да се утврди реално влијание врз нејзината самостојност. Сметам од причини сега дека во конкретниот случај премиерот никогаш не го кажал името на Ленче во конкретниот случај, во конкретната записник. И заради тоа сметавме дека нема повреда. Согласно правилникот ги проверивме, медиумите ги проверивме сите факти и сметаме дека нема повреда. Обвинителката Ленче Ристоска за телевизија 24 вели дека со ваквата одлука Советот остава простор за јавни прозивки од обвинети лица, кој како што вели е штетна за интегритетот и самостојноста на обвинителите. Според неа, изјавата на премиерот е притисок врз нејзината работа поради предметите кои ги застапува на суд, а во кои обвинета е владеачката партија. Навистина не ми е јасно како квалификации како медиокритет со политичка матрица не се конкретизирани и не се препознаваат како напад врз интегритетот и самостојноста на обвинител, кој по дефиниција треба да биде професионален и непристрасен.
За мене е сосема јасно дека изјавата на председателот на владата се однесува на мене, а доколку Советот имал дилеми во однос на индивидуализацијата на изјавата, можел да го повика изјавувачот да појасни на кого се однесувала неговата изјава. Со оваа представка сакав да го тестирам новиот механизам на Советот, кој за жал се покажа како формален, а не суштински. Ова испраќа порака дека обвинителите се оставени сами да се справуваат со притисоци, навреди и клевети од засегнати страни и центри на моќ. Обвинителката Ленче Ристоска постапува во судскиот случај под кодно име Талир, во кој опфатени се поранешни функционери на ВМРО ДПМН. Судирот меѓу ВМРО ДПМН и обвинителката Ристоска почна по одлуката на владата без никакво образложение да ја поништи предлог листата за кандидати за Страсбур, на која Ристоска беше меѓу тројцата кандидати кои влегува во најтесниот круг. Потоа Ристоска беше исклучена и од трката за државен јавен обвинител, иако Советот за јавни обвинители даде позитивно мислење за неа. Се слушаат крици од сите страни. Почна вистинскиот пат на СЈО. Не на СЈО како институција, туку нивното моќно лоби, кое од официјалното згаснување па се до минатава недела беше инсталирано во државното обвинителство. И оттаму си ја продолжија својата политичко корумпирана мисија да ја држат правдата, а со тоа и целата држава во заложништво. Сигнали дека по изборот на новиот обвинител Савевски почна расчистувањето со структурите на Катица Јанева, односно на Зоран Заев и компанија од државното обвинителство, има многу. Например, на истата оваа седница на Советот на јавни обвинители беа отфрлени дисциплинските постапки против обвинителите Цветановски и Хајрулахи. Тоа се оние двајца обвинители кои беа шиканирани и напаѓани од сите страни само затоа што го кренаа гласот против структурите на СЈО во обвинителството. Зборуваа против одолговлекувањето и конечната одлука да се отфрли предметот за астрономските плати што си ги делеле Јанева и компанија. Цветановски беше јавен обвинител во вишето јавно обвинителство. Стана познат поради неговата улога во предметот за бонусите исплатени на СЈО. Тој беше суспендиран, а причината беше неговата одлука во врска со тој предмет. Тврдеше дека суспензијата е резултат на притисоци и обид за дискредитација, бидејќи одбил да донесе незаконска одлука за бонусите, односно случајот да биде отфрлен. Во јавноста излезе со изјави дека врз него се вршени притисоци од други обвинители и дека суспензијата е дел од политички мотивирана хајка. Хајрулахи пак беше суспендиран откако основното јавно обвинителство во Штип поднесе обвинителен акт за 5 кривични дела: малтретирање во вршење на служба и едно за злоупотреба на службена положба, базирано на наводи дека тој во периодот од септември 2023 до октомври 2024 година користел хиерархиска надреденост за континуирано психичко насилство и закани врз 5 жени. Хајрулахи категорично ги отфрли сите обвинувања, тврдејќи дека случајот е тенденциозен и политички мотивиран со цел негово отстранување, поврзувајќи ја постапката со неговото постапување, ај погодете, во врска со бонусите на Јанева и низиниот тим. Значи, во само еден ден, Советот на јавни обвинители донесе 3 одлуки со кои им зададе огромен удар на моќниците од СЈО. И да беше само тоа. Само ден по оваа одлука, јавниот обвинител Савевски ни информираше дека ги повлекол сите овластувања што неговите претходници им ги дале на дел од обвинителите, за да можат да работат на предмети и од други обвинителства. Со оваа одлука, специјалката Ристоска останува и без предметите Талир 1 и Талир 2, кои се однесуваа против поранешни функционери на ВМРО и против партијата како правно лице. Или со други зборови, предметите со кои Заев и Шекеринска со помош на СЈО сакаат целосно да ја укинат ВМРО ДПМН како партија. Случај кој Ристоска потоа ги користеше како џокер, веројатно за да врши притисок врз новата власт и да ја спасува сопствената кожа. Одлуката на Савевски инаку не се однесува само на неа и овие предмети, туку и на низа други во кои неговите претходници како им текнувале си распределувале предмети и обвинители по свој вкус. И што би рекле, тоа не е се. Минатата недела истиот Совет на јавни обвинители не донесе одлука за избор на нов шеф на вишето обвинителство, со оглед дека ниеден од 5 кандидати го немаше потребниот број гласови. Знаете кој сакаше да го води ово обвинителство? Несудената председателка на Македонија Фатиме Фетај. Болката й беше толкава што пред некој ден на прославата на Денот на правосудството зема микрофонот и почна јавно да ги напаѓа своите колеги. Значи, во првите 2 недели од назначувањето на новиот државен обвинител почна расклопувањето на структурите на СЈО. Искрено не знам дали овој долго очекуван и итно потребен процес е директно предводен од него, или самите обвинители се почувствуваа ослободени од стегите по пагањето на Коцевски, не знам. Но тоа што знам е дека процесот е започнат.
И се надевам дека не станува збор за само неколку одлуки, туку за почеток на цел еден процес кој ќе се истера до крај, затоа што довербата на јавноста нема да се изгради со една одлука, ниту преку ноќ, туку со континуитет, кога принципите ќе станат правило. Значи, за да конечно го опоравиме обвинителството, а со тој целиот правосуден систем мора да се расчисти со овие структури. Но ајде да се подсетиме за какви структури станува збор. Излегувам од канцеларија, гледам Зоран Заев и Шеќеринска, така на колена нешто со некои папири. 29.12.2015 година, демек ќе славиме ние од специјално нова година. И демек не мораме не да не доаѓаме на работа на 30, него не мораме. Кој тоа го вика? Катица. Вика утре не мора да доаѓаш. Не мора, да. И кај мене нема не мора. Или се иде на работа, или не се иде на работа. Пошто рече не мора, јас нормално си отидов на работа. Влегов во мојата канцеларија, почнав да читам тамо предмет, нешто што имав што во работа. И колку ли беше 9-9,5, така нешто, сакав едно кафе да направим. И значи имавме нашето кујна и отидов да земам кафе. Излегувам од канцеларија, гледам Зоран Заев и Шеќеринска, така на колена нешто со некои папири. Гледам Ленче, Фатиме, беше Лиле и Гаврил. Сега викам луѓе, што прават овие овде? Значи, ни господа, ни не господа, што бараат да влезат во обвинителство, ни шефот на обвинителство не е тука, ниту останатите обвинители не се тука, што бараат овие двајца тука? Вика пак, Ленче, вика, ги донеле материјалите. Викам, молим. И викам, кој ќе пишува записник за примопредавање и како ќе ги примите кога шеф не е тука. Но очигледно овие четворица беа шефови. Па вика, нема да пишуваме записник за примопредавање. Значи, држава паѓа, цел свет слуша муабети што Зоран Заев мафта низ плоштадот, во обвинителство се внесуваат без записник за примопредавање. Нечувено и не смее да се случи. А Катица не е во моментот не. Нити обвинители не смеат да се согласат тоа. Значи, газат по закон. Значи, од кај знаеа тие да дојдат на работа? Ако Катица рекла, нели не мора утре да доаѓате, вие доаѓате бидејќи... Па очигледно изгледа Катица не морала да доаѓа, пошто изгледа не била некој фактор тамо. Важно да било овие четворица. Овие четворица секогаш го наметнуваа своето мислење, а Гаврил чак се закануваше дека ништо не може да помине, без тој да го парафира и дозволи. Го памтите ова? Ова беше само мал дел од се што кажа обвинителката Кадрил. Премногу работи изнакажа, ако сега ги репризирам сите видеа, буквално ќе треба да репризирам целата емисија на колегата Богдан. Погледнете на YouTube и подсетете се. Верувајте и треба да се подсетите. Значи сведочеше тоа како си делеле плати, кои изнесувале неколку илјади евра месечно, потоа бонусите, начинот на кој се превземали и монтирале предмети, притисоци врз судиите, политички прогон и што се не. Ни закон ни правда ги интересирало. Газеле се пред себе да остварат својата политичка цел. Сите од списокот на Заев и СДСМ, сите кои се непослушни, од обични луѓе до бизнисмени да бидат обвинети и осудени. Велам и обични луѓе затоа што на списокот имаше и граѓани кои немаа врска со тогашната власт, немаа врска со ВМРО или со било кого. Едноставно не беа дел од структурата на СДСМ. Гледавме и дека и судии ги затварале очите, молчеле и суделе се што ќе им се сервира. И тоа што е најважно. Ова сведоштво не беше од некој политичар, припадник на партија Новинар или уште повеќе некој кој бил обвинет или жртва на СЈО, туку од обвинител од нивните редови, кој патем бил одбран и предложен од самата Јанева. И тоа не го кажа анонимно, туку пред очите на целата држава. Нејзината приказна целосно ни ја отслика состојбата во која се наоѓа македонското правосудство. Посебно актуелното обвинителство, каде конците до предминатата недела се уште ги држаа главните луѓе од СЈО со исклучок на Јанева. И не да ја бранам Јанева, но не може само таа да оди курба. За тортурата која вршеше тогашното СЈО, а продолжи преку државното обвинителство. Одговорност мора да има од сите инволвирани.
посебно затоа што со исклучок на Јанева, останатиот дел од тој состав на луѓе само се пресели и се инсталираше во државното обвинителство и од таму си ја продолжи својата мисија. Јанева сама се закопа со подкупот и заврши во затвор. Ама затоа останатите четворица јавачи на СЈО, Бубевски, Фетај, Ристоска и фамозната Стефановска, само ни го окупираа државното обвинителство. Стефанова летна, но не одговараше за ништо. Останативе тројца до минатата недела ги држаа своите моќни функции. Но ете сега по се изгледа почна обдукцијата на ова мртво СЈО. Значи цели 11 или 12 години од неговото формирање, конечно специјалните обвинители изгледа ке стана предмет на во истрагата на своите во наводници обични колеги. И то не заради некој си реваншизам или освета. Ова не смее да стане лов на вештерки, да прерасне во некаква си обична одмазда или реваншизам. Пред се затоа што не смее да ни се повтори хајката и тортурата што ја правеше токму Заев и неговото СЈО. Мора да се направи заради правда, заради залекување на раните на сите оние што биле жртви на тоа монструозно СЈО, но и целото општество. Цената што ја плативме како држава, сите ја знаете, од име па до јазик. Значи добро е што конечно ќе го ослободиме обвинителството, но и судството кое се уште е во канџи на овие ликови. Но што потоа? Потоа мора да се спроведе една независна, транспарентна и најважно од се, аполитична истрага која ќе ги покаже со име и презиме виновниците на оваа невидена корупција и злоупотреба на системот. Само така ќе може да продолжиме напред. Како беше? Нема правда, нема мир. Така што мора да падне и последниот беден, последниот зид за одбрана на криминалот на минатата власт. И не заговарам дека поради ова ВМРО треба да намести свој луѓе во судството. И тоа не е решение. Но сега кога конечно почна процесот на прочистување на обвинителството, веднаш се кренаа нивните инсталации и оние што се засегнати и живеа од овие корумпирани ликови да тврдат како новиот обвинител бил само продолжена рака на власта. А што им е аргументот? Дека ете, премиерот му дал задачи. Многу очекувања и пораки му испрати премиерот Мицкоски на новиот државен обвинител Ненад Савески од Собраниската говорница. Меѓу клучните и тоа, дека нема да се смири додека не добија одговор, како и по кој закон предметите од СЈО биле префрлени во редовното обвинителство, а го посочи предметот за бонусите на СЈО. Ја нема да се смирам додека не добијам одговор. Каков начин и по која методологија врз основа на кој закон тогаш затвореникот Катица Јанева повторно ги оживеа овие предмети. Тоа е важно за едината на оваа држава и за правосудниот систем. За колкави дополнителни примања и бонуси станува збор за така наречените специјални јавни обвинители. И зошто се плашат овој предмет да влезе во фаза на истрага и во судовите. Ако се невини, ако не направиле криминал или злоупотреба, нема од што да се плашат. Премиерот очекува одговори од државниот обвинител и за предметот за 27 април. Како им се судело на обвинетите, врз основа на кои докази, како се изнудувале изјави од заштитени сведоци. И ја очекувам лично од новиот државен јавен обвинител да излезе со јасна информација во јавноста. Значи, ден тој, тоа се случило. Ден тој, тоа се случило. Мицкоски му порача на Савески да ги извади од фиока сите предмети кои досега се чувале, а кои најверојатно се неколку стотици, и да се истражат. На крај му испрати апел дека не треба да има повластени и да води истраги за сите за кои има сомнежи за криминал. Јас искрено не знам што од ова што го кажа премиерот е погрешно или пак представува нарачка. Греф ли е тоа што сака новиот јавен обвинител да излезе во јавноста и да објасниете како затвореничката Јанева ги пренела своите овластувања и ги оживеа предметите на тогашното СЈО? Што бара одговори е Греф како се плаќале оние скапи милионски хонорари кои патем беа наши народни пари. И не само што се делеа, туку и каде заврши оние евра од фамозната Луи Витон чанта. Грешка ли ако сака да знае како беа осудени десетици луѓе за тероризам и на кој начин функционираат тие така наречени заштитени сведоци, кои под присила дава искази за случајот 27 април? Или како остатоците од СЈО до ден денеска во фиока ги држаа сите оние криминали што ги открие институциите? Или пак која е вистината за модуларната болница и зошто никој вистински не одговараше за оваа трагедија? Не, ова не е нечија нарачка. Ова се очекување на огромното мнозинство од граѓаните.
Па побогу нема некоја анкета каде што мнозинството од луѓето не бараат расчистување со корумпираните структури во правосудството. Зарем ако некој бара расчистување на криминалите на СЈО, тоа е нарачка? Ако некој бара конечно во Македонија да има владење на правото, тоа е нарачка? Ако некој инсистира на реформи, тоа нарачка ли е? Ако некој бара расчистување на инсталациите на СДСМ и на ДУИ во правосудството, и тоа ли е нарачка? Всушност да, нарачка е, но нарачка од граѓаните на Македонија. И според мене можеби второстепено е кој ги поставил овие прашања и кој е обвинителот или судијата што треба да ги исполни и слушне. Клучното прашање е зошто претходно овие исти прашања и проблеми во општеството беа ставани во фиока да фаќаат мувла или беа криени под тепих. И како што реков, не се тоа само прашања за луѓето кои се лично засегнати. Тоа се важни прашања, но уште поважни прашања се како заради овие луѓе и овие инсталации во правосудството ние стигнавме до дереџа некој да си дозволи да ги распродава националните интереси, националните права, името, историјата, јазикот и идентитетот. Зашто тие беа инструментите преку кои се вршеше притисок против сите оние кои сметаа, например, дека Преспанскиот договор е предавство, кои велеа дека договорот за добрососедство е штетен, или пак дека францускиот предлог е поштетен и од промената на името. Да, овие инсталации беа инструментите и луѓето со кои тогашната власт, предводена од СДСМ и ДУИ, го постигнаа тоа злодело. Тоа се, драги мои, вистинските прашања на кои треба да добиеме одговор. Без нив само ќе тонеме во општествена фрустрација и траума. И сега кога почна расчистувањето, почна и паниката. По одземањето на предметите Талир и откако беше изфрлена од трката за главен државен обвинител, Ленче Ристоска реши да се повлече. Поднесе оставка од обвинителската функција. Ваквиот потек на некогашната ударна тупаница во СЈО обвинителката Ристоска доаѓа како резултат на, како што вели таа, долгогодишните притисоци, обструкции и неодамнешните одлуки на Советот на јавни обвинители и државниот јавен обвинител, со кои се одземаат предмети на кои работи изминатите години. Ристоска во писмото упатува критики до системот, посочувајќи дека нејзиниот интегритет бил директно нападнат. Низ годините бевте сведоци на многу од тие случувања. Влијание врз сведоци, вршење притисоци, менување на законски решенија, чување предмети во фиока и застарување на предмети. Сето тоа не ме спречи да опстојам во моите заложби, па јавно ги критикував состојбите во правосудството без оглед на општествено-политичкиот контекст и без калкулации за последиците по мојата кариера. Републичкиот јавен обвинител Ненад Савевски изрази жалење за оставката на Ристоска, која преку СМС го известила дека си заминува. Изразувам жалење за одлуката на колешката Ристоска. За ваквиот чин и од неа лично бев известен преку СМС порака по поднесување на оставката, а за причините за истата дознав од медиумите. Оставката на Ристоска предизвика реакции во јавноста и на политичката сцена. Од ВМРО ДПМН најавила дека денеска е ден на жалост за рекет обвинителите, но и ден на надеж за правдата во државата. Ристоска беше дел од истото СЈО кое беше водено од рекет дружината на Катица Јанева, кој дрпаа народни пари на име хонорари од СЈО и кој прерасна во машина за политички прогон. Само треба да се проследи изјавата на обвинителката Лејла Кадриу, која сведочи за тоа дека Заев и Шекеринска лично оделе навечер во СЈО на Катица, Ленче и Лиле Стефанова и селектирале предмети за политички прогон. Од опозицијата не ја коментираат оставката на Ристоска, туку го критикуваат новиот јавен обвинител. Новиот јавен обвинител Савевски, откога е дојден на функцијата, работи исклучиво по нарачка на Христијан Мицковски. Како што и претпоставувавме, Мицковски и овој пат лаже, кога вели дека не го познава и дека биографијата била пресудна. Изгледа дека нашите сомнежи ќе се покажат како реални. Ленче Ристоска е една од трите обвинителки, познати како Чарлиевите ангели во поранешното специјално јавно обвинителство. Таа беше дел од тимот што ги водеше клучните истраги под водство на Катица Јанева за висока корупција. По распадот на СЈО, таа ја продолжи кариерата во редовното обвинителство за организиран криминал. Ајде на здравје. Катица одлежа затворска казна. Ристоска си даде оставка, така што од трите граци, како што ги нарекува, или нели од трите Чарлиеви ангели, остана само уште една, Фетај. Ај може би она ќе се освести и ќе си замени. Туку што правиме со Чарли, машкиот лик којете заедно со Ристоска ги пречекале Заев и Шекеринска, којете имал дури 4 телефони и сам се фалел дека ништо не може да мрдне без негова дозвола.
Како беше знаете на кого мислам, нели? За сега никаде го нема. И околу оставката на Ристоска само да прашам. Како бе тоа сега одеднаш се реши да даде оставка откако не успеа да стане главен државен обвинител и откако и го земаа од раце главното оружје за преговарање, Тали Редени 2? А збор не кажа кога низината шефица Катица Јаневска ја фатија буквално со рацете во медот и заврши во затвор. Молчеше и кога низиното име се најде на списокот на оние кои земале огромни бонуси, оној предмет кој никогаш не ја виде светлината на денот. Или ете кога Кадриу ни раскажа како коленичеле на пот буквално низ документите што им ги расфрлале Заев и Шекеринска. Тоа не беа доволно мотиви за било кој да си даде оставка. Ако сакаше да остане чист, ако сакаше да си го зачува реномето и да ни покаже дека стои на некакви принципи, тогаш ќе си дадеше оставка. Можеби ќе и поверувавме на искреност. А не сега, кога ништо од плановите не ја успеа, кога сега ќе глуми жртва, сега ќе фрштат оставки, што би рекле американците, too late, my dear. И кога зборуваме за закоравеното обвинителство и судство, не станува збор само за очекување на граѓаните или премиерот. Па погледнете го само најновиот извештај на Европскиот парламент на Македонија што го подготви Вајц, во кој не предупредува дека нашиот процес кон ЕУ е во застој и бара конкретни резултати. Нормално и очекувано, најголема забелешка нели се уставните измени. Нешто што како македонци треба да не радува, бидејќи со исполнување на овој услов само ќе си наштетиме себе си. Знаете која е најголемата забелешка? Дека немаме доволно напредок во клучните области како владењето на правото, реформите во правосудството и борбата против корупцијата. Па нормално, тоа сите го гледаме. Каков напредок може да имаме ако ете една Ристовска, Бубевска или Фетај останат на своите функции? И не знам колку пати досега имам кажано, џабе устав ќе менуваме, џабе име ќе даваме, џабе историја, јазик и идентитет ќе дадеме. Ако немаме владење на право и почитување на законите, никаде нема да мрднеме. Туку кога сме кај ЕУ, докаде се работите таму? Мекотелните политики се минато, за разлика од претходно, сега нема поместување ниту милиметар без заштита на македонските национални интереси. Уставните измени се невозможни без гарантирање на идентитетот и почитување на правата на македонците во Бугарија. Деците на премиерот Христијан Мицковски, процесот на евроинтеграција нема да се води, како што тоа цели 7 години го правеа СДСМ и ДУИ, односно исклучиво со распродавање на државните интереси. Според Мицковски, она што СДСМ го прави во моментов е само загрозување на стратегијата на владата за заштита на македонците. А ВМРО ДПМН нема да влезе во било каква авантура, се додека нема јасен крај, прво, и второ, се додека не биде гарантирани човековите права на македонската заедница кај нашиот источен сосед. Нема да се поместиме нити милиметар, ќе чекаме. Ако не ние, ќе го пренесеме на тоа на тие кои што нас ќе не следат. Ако и тие не успеат, и тие што нив ќе ги следат. Македонскиот идентитет нема простор повеќе да биде распродаван. За СДСМ уставните измени се решенија, а власта сакала да ја изолира Македонија. Внесувањето на малцинствата во уставот не е само внесување на бугарите, има и други малцинства кои што треба да се внесат во уставот. И затоа, со тој чекор, што не представува никаков ризик за нашиот национален идентитет, за нашата култура, за нашиот јазик, а тоа се уставните измени. Од политиките на СДСМ среќни можат да бидат само одредени политички струи во Бугарија, кои не признаваат ништо македонско. За жал, следбениците на живковизмот во Бугарија денеска слават што имаат вакви политичари во Македонија кои што се уште се активни, како луѓето од опозицијската СДСМ, кои што мислат дека на овој начин ќе привлечат некакво внимание, но тие се само обичното меко ткиво на македонскиот идентитет. Позициите на македонската влада се познати, уставни измени единствено со одложено дејство, односно внесување на бугарите во уставот по затворањето на кластерите, со цел да се избегнат идни блокади, како и меѓународната заедница да охрабри Бугарија да ги примени препораките на Европскиот суд за човекови права. Леле, уште еден греф на премиерот. Замислете, откако на обвинителот му побара да ја врати правдата во Македонија, сега бара да си го зачуваме националниот идентитет. Вели немало да се помести ниту милиметар додека не добиеме гаранции од ЕУ. И тоа не само он, туку тоа ќе го побара и од следните генерации. Замислете, ви се молам, кој безобразлук сака правда и сака зачувување на националниот идентитет. Да,
Замислете, во Македонија, ако ги кажете овие работи, вие сте грешник, вие сте кочничар на реформите, вие кочите на Македонија на патот кон Европската Унија. Еј, до кое дередже не донесе овие од СДСМ. Ако некој ги брани националните интереси, тој е предавник. Ајде само да ги подсетам на една стара изјава на нивниот идол. Како го нарекуваа човекот со членска книжка на СДСМ број 001. Сите сакаат да ја пригребат Македонија. Па не може. Ќе се бориме до последен човек, ама нема да може. Значи, според логиката на Филипче и неговата сегашна сива еминенција Фрчковски, Иглигоров бил пречка за македонските интеграции, нели? Со тоа што одбил куферчето од Фрчко со странска валута за да го смени името. Тој ставил кочница на патот на Македонија во Европската Унија. Изгледа според Филипче така е. Затоа што сите знаеме кој тоа шиткаше историја за вреќа пиперки, кој менуваше име на држава за 5 пари и кој удоволуваше на нашите соседи кои не негираат како нација, заедно со се име, јазик, историја и идентитет. Не знам колку пати сум кажал, ако сега попушти владата, односно ако сега ги направи уставните измени, без било какви гаранции, тоа луѓе е рамно на дипломатско, мори политичко самоубиство. Прво, затоа што и на мали деца им е јасно дека уставните измени се само врвот на сантата мраз, дека бугарските уцени и барања ќе продолжат со уште позасилено темпо. Доказот ви го покажавме пред некоја недела, кога зборувавме за амандманите на бугарските европратеници за извештајот на Македонија. Не знам дали памтите. Дел од нив се бара промена на условите, односно уставните измени, да не значат автоматски почеток на преговори. Значи големи се шансите да ги ставиме бугарите во уставот, преговорите да не почнат. А знаете на кој начин бугарите ќе добијат поддршка од други земји? Убедувајќи ги дека заостануваме со реформите во она правосудство. Токму оние реформи за кои ви зборував пред малку. Реформи и задачи коите според СДСМовските загари премиерот ги нарачал од обвинителот, а овој ги исполнува. Значи ветувањето ајде уште уставот и одма преговори може да не се исполни. Да не зафркнат како што ни направија и после промената на името со она, ајде уште името и готово. Но еви да почнат преговорите. Знаете ли во што ќе се претворат тие? Во преговори за историски настани, битки револуционери, а со тоа индиректно и во преговори, нели, потоа за јазикот, нацијата и идентитетот. Па ние луѓе нема да преговараме за некаква област, некаков кластер, туку ќе одиме од историски настан на историски настан, од некоја битка до следна битка, од револуционер до револуционер. Например, дали Свети Кирил и Методи се македонци, дали Гоце е македонец, дали Лиденското востание е македонско, дали треба заедно да ги славиме, што треба да вадиме од учебници, уште колку табли на споменици треба да менуваме и слично. И не само што ќе треба за тоа да преговараме, туку во ист манир, демек заради европска перспектива, нели, нашите историчари ќе бидат под притисок да капитулираат и да прифаќаат ретуширање на македонската историја. И не само македонската, туку и светската, со тоа нели што треба да го негираме учеството на Бугарија во Холокаустот. Значи преговорите ќе запнат уште на првата битка, на првиот револуционер. И сега ако премиерот вели не може така, прво гаранции, па потоа ќе разговараме, а ако ги нема, ќе чекаме додека тие не се појават, тој бил кочничар на македонските евроинтеграции. Па немојте ви се мола. Со писмо до сите евроамбасадори во земјава, како и функционерите на ЕУ и НАТО, председателот на СДСМ ќе ги извести за според него системското демонтирање на евроатлантската интеграција на Македонија од страна на премиерот. Филипче повтори дека преку партиски активности и обединување на фронтот за ЕУ силно ќе се спротивстават на ставот да нема уставни измени без јасен крај и се додека не бидат гарантирани човековите права на македонската заедница во Бугарија. Ова е намерен обид да се онеспособи остварувањето на стратешката цел за интеграција, додека истовремено се саботира и фундаменталниот интерес за евроатлантска заедница за брза интеграција на Северна Македонија во Европската Унија. Ова потврда на премиерот дека нема да направи никаков чекор во однос на евроинтеграциите е само потврда дека тој тука остварува руски интереси. Да немаме интеграција, да останеме слепо црево на Балканот. Премиерот пак денеска обвини дека СДСМ со ваквите потези ја загрозуваат целата владина стратегија. Нема да се поместиме нити милиметар, ќе чекаме. Ако не ние, ќе го пренесеме на тоа на тие кои што нас ќе не следат. Ако и тие не успеат, и тие што нив ќе ги следат. Македонскиот идентитет нема простор повеќе да биде распродаван, а овие мекотелни политичари кои што се дел од мекото ткиво
на македонскиот идентитет. Јас сум убеден дека после следните парламентарни избори ќе заминат во историја и никогаш повеќе нема да ни се повтори. Двајцата лидери со денови се обвинуваат меѓусебно за предавство на македонските национални интереси, но секој од свој агол. Јас едно ќе се согласам со Филипче. Мицковски навистина системски го демонтира начинот на кој Македонија во последниве години ја водеше политиката кон Европската унија. Го демонтираше принципот на коленичење, подвиткување на кичма, распродавање на национални интереси, прифаќање на сечи и уцени и слично. Да, премиерот го демонтираше сето ова. А што ќе пишува во тие писмата? Итно пикање на бугарите во уставот без гаранции, без ништо? И еве да го прашам. Што не пише едно писмо во кое ќе каже дека Македонија веќе дала премногу, дека ете дадовме име, а ништо не добивме. Ете подпишавме договор за добро соседство и ништо не добивме. Ете спремни сме и на уставни измени да направиме, ама мора да добиеме гаранции дека тоа е последно. Што не пише дека во моментов една земја членка на Унијата преку нерационални барања и уцени земја го негира нашето постоење и ја кочи Македонија кон исполнување на својата стратешка цел за членство во Европската Унија. Што не пише дека Брисел мора да се води од копенхашките критериуми, а не да потпаѓат под влијание на други земји и да дозволува од нас да се бара нешто што не можеме и не смееме да го не исполниме. Или, например, што не каже вакво нешто? SDP Hrvatske snažno podupire europsku perspektivu Makedonije, podupiremo i snažno našu partnersku stranku u Makedoniji, SDSM, jer osobno mislim da ono što su vam i što vam još uvijek čine i Grci i Bugari je zapravo jedna europska sramota na vašem europskom putu. Dakle, te stvari trebaju ostati bilateralne, da ih rješava Makedonija sa Grčkom i Makedonija sa Bugarskom, a ne da postoje veta, ne da postoje nekakve zabrane za makedonski put u Europi. SDP Hrvatske snažno podupire. Значи, ова е председателот на СДП Синиша Хајдаш Дончич, идеолошкиот пандан на СДСМ и нивна сестринска партија од Хрватска. Па видете, човекот како му објасни, му го плесна ова во лице на Филипче, и тоа во седиштето на Бихачка, а овој се смешка кисело. Еве што не го послуша својот партнер, па нека во писмото нека пише или нека ги повтори неговите зборови. Ова што уште ни го прават и грците и бугарите европска срамота. Не, тој ќе пишувал како премиерот одбива да ги спроведе уставните измени. Со други зборови ќе го кодеше премиерот Мицковски пред странците. Исто како во 2001 година кога се водеше војна тука, кога СДСМовските министри шетаа низ Европа и светот и ги кодошеа своите колеги од ВМРО ДПМН. Резултатот го знаем, рамковниот договор, двојазичноста и слично. Тогаш како да застанаа на страна на УЧК, а сега застануваат на страна на Бугарија. Мислам дека Софија на сон не можеше да посака подобри вазали да има тука кај нас. По што се разликува ова што би го пишал Филипче со тоа што го бара Бугарија? Извршете притисок врз владата на Мицковски итно да ги направи уставните измени и да ги напика бугарите во уставот. А за после ќе разговараме. Идентично е ова со бугарските уцени луѓе. По уште ни кажува таму руски интереси. Ајде, сигурен е да не се ирански интереси или венецуелански. Луѓе, ова е премногу. Знам дека имаат многу експерти за линии, ама изгледа не се зацрвени. Значи човекот не крие дека со две раце би отворил устав за бугари. А нели, кога веќе отвараме, ајде да воведеме можеби втори, трет службен јазик. Ете тама Нели Ахмети пишува писмо во кое ни кажува колку он бил загрижен за албанскиот јазик. Значи Филипче ќе пише дека Мицковски не ги слуша, а он бил подготвен се да направи што ќе се побара од него, само да го вратат на власт. Срамота. Не знам колку пати имам кажано, овие од СДСМ се подготвени собствената мајка да се ја продадат, само да се дограбат до власта и да ги задржат и не доградат можеби милионите украдени народни пари. Гајли ме нив за рейтингот на СДСМ. Тој и така не се подпираат на рейтинг за да дојдат до власт. Чекаат секогаш насила некој да ги инсталира. Памти ли некој воопшто некогаш СДСМ да дојдат на власт заради програма ветување или било кој проект? Било што? Секогаш, посебно од инсталирањето на Заев, СДСМ само така знае да дојде на власт. Некој да дојде од страна и насила да ни ги инсталира. Не дај Боже да добијат фер на некои избори, да станат власт со чиста поддршка од народот. Не, се насила. Во овие 3 декади или повеќе, секогаш кога СДСМ доаѓале на власт, тоа го правеле со странска помош. 3 пати.
Од првата влада во 90-тите, во 2002 после војната и 2017. И тоа што е најстрашно е што воопшто не им смета да бидат обични марионети на странски газди, да извршуваат и спроведуваат се што ќе им се сервира, без разлика дали со тоа и штетат на Македонија. Не име, не јазик, не бугари в устав, се ќе направат. Ама за разлика од минатото, ете сега имаат и дополнителен мотив. Не им треба странска поддршка само за да се вратат на власт, туку знаат дека само така ќе ги спасат сопствените кожи. Да ги спасат милионите и милионите евра кои ги украдоа. Гледаат дека се стега обрачот околу нив, паѓаат инсталациите во обвинителството и судот, и нема веќе кој да ги штити повеќе. Па така можно е наскоро многумина од врвот на партијата, па може би Заев и Филипче да завршат со лисици на рацете. Ете видовме у последниот број Фокус објавува дека Груби не се вратил туку така, дека со себе си носел и материјали кои може да закопа многумина од бившата власт. И сега кога би се стега свилен гајтан околу врат, нормално е да барате излез. Реков не бугари, не СЈО, се ќе продадат само да ја спасат сопствената кожа и милионите евра. И мислам дека тука веќе е време да ја завршиме и оваа епизода на седмица. Знаете, следниот викенд е Великден, а знаете за верски празници не сакам да ве трујам преку телевизија за политика, посебно не во недела на прв ден Великден. Така што следниот викенд ќе прескокнеме една епизода. Со Господ напред се гледаме за 2 недели, во исто време, на исто место. Имајте пријатна вечер.